А во петокот по повод големиот празник Водици, ширум нашата земја се случуваше традиционалното фрлање на крстот. На едно такво фрлање присуствуваше и нашата екипа, каде тамошната локална самоуправа организираше малку невообичаена верзија на овој традиционален празник. За што станува збор, ќе чуеме и видиме од нашиот репортер Ланчо Пашазотов. Да, така е, студио, се наоѓаме на традиционалното фрлање на крстот во Зеленикова. Со мене е човекот кој што ќе биде среќен за цела година. Какво е чувството да си победник? Еми, како може да биде чувството кој ќе го фанеш крстот? Ја дојде со брачен ми вајшо, од тетка. Да. И први фана на десно, после фана на лево, на десно, на лево. Од кој град си ти? Од Скопје, од дека да бидам. И на там, на вам, на там, на вам, брачат од ми, направи ми лажен овој цепелин и ја го фана крсто. И вај телевизор шо е. Супер. Со мене е поп Гаврило, кој што ќе ни објасни нешто повеќе. Само момент. Да, еве, може дали да сте спремни, чеди? Постоп на нашето следно. Ајде, чеда, дали сте спремни? Ајде. Чекат. Ето, драги гледачи, што туку ова се надоврзува на нашето следно прашање. Кои се новитетите за манифестацијата за оваа година? Нели, ете и ние малку да се модернизираме со тоа што смисливме апликација слична на она од Nintendo со покемоните што ги ловеа, нели? И се вика македонски дигитален крст. Значи, на тој начин сакаме да допреме до ние зависни млади луѓе од оваа модерна технологија што се цел ден пред своите компјутери, малку да ги доближиме до тие цркови стари вредности, ако го фатат крстот, да си овозможат здравје, среќа, љубов преку целата година. Ви благодарам. Ете, драги гледачи, бевме дел од првото дигитално фрлање на крстот во Зеленикова. Целата атмосфера е така прилично забегана, пропратена со здрав живот, традиција и газење на истата. Значи, не можеше поубаво да одјавиш сполајви чедо вчерашни, значи прекрасни сте, морам не, да напомнам. Не сум чедо, јас сум Ланчо. Попе, дај бе те да го бацам малко. Ове ли? Е, размагли се крсто. Абе, те го дека е крсто на вонове. Е, е! Абе, тој е голем, не можеш да го држиш, човече.